Јас сум Горас Цветковски, а вие гледате Реалити Чек. Него вака кога зборам, не знам да не дослушувам луѓе. Се исклучуваш, а? Или ги прекинуваш? Ги прекинувам. Ги прекинувам, пошто знам, значи, кај ќе отиде. И ама кај знаеш? Знам. И шо ќе те прашам сега? Се не ми текна на прашањата. Не сум добро денес. Се шал, се шал сум. Ме мркне по некој сокац. Крш, крш, ѓубре, ваха. Ти го пишувам. Само да знаете, само да знаете, се живи и здрави, ама тие кринж видеа имаат од мене барем 10 шера. Охо, вакво лоша игра, вакво пашување. Па ме издеконцентрира сега, гледа. Ти. Се ми дојде да те прекинам, ама викам не. Зашо? Да слушам. Пошто знаете дека ме прашаш тоа. На наши години веќе, на пример, ја, мене празнење и полнење на машина за садови ми е терапевтски. Иако има некој дома кај мене кој што се уште не ја сортираат машината како што треба и не ја оптимизираат нејзината внатрешност. Имаш нерви? Ми се приспија после пета страна. Тоа е супер бе, како бебе. И текна кога почна да кашла, после некој време кога свати дека бабата и мајката трчаат околу него и почна. Гаси ти.